Ало? Влача, шо правиш? Добро, супер, како си ти? Добро да ти кажам, ми се оди негде да пијам еден чај. Ќе правиш друштво? Може, за чајата која што тука. Екстаза која што ти дава публиката и некоја добиваш катарза од тоа. И си на сосема друго ниво. Кога си плачал последно? Како лично сум емотивен. И хороскопскиот знак ми е таков. Што си? Рак. Оваа недела ќе ви ја разгалиме душата со големиот емотивец Лозано. Гледа еден на еден на канал 5 во 18:30 оваа недела.